Почитувани граѓани, почитувани новинари, СДСМ го исполнува ветувањето за неселективна правда, правна држава и за владеење на правото. Основата ја поставивме ние, пратениците во Собранието на Република Северна Македонија, преку изгласувањето на Законот за јавно обвинителство. Законот гарантира независен правосуден систем, но и одговорност и казнивост за сите што прекршиле закон. Тоа е една од основите за напредок на државата кон Европската Унија. Огромното мнозинство во парламентот постигна историска победа врз криминалните структури на ВМРО-ДПМНЕ. Нивната намера да го амнестираат партискиот криминал пропадна. Уште еднаш ги уверуваме нашите граѓани дека со Законот за јавно обвинителство се гарантира судски епилог за сите започнати судски процеси, но и случаи отворени од Специјалното јавно обвинителство, кои ќе се водат врз основа на фер и транспарентна постапка. Зад ова законско решение застанаа и нашите партнери САД и Европската Унија, за што им сме благодарни, за поддршката, благодарни тоа што го препознаа напредокот. Законот гарантира независни институции. После три децении, политичарите конечно нема да избираат обвинители, ниту пак ќе одлучуваат за предмети. Независноста ќе гарантира професионалност, објективност и неутралност во одлучувањето. Му овозможуваме на обвинителскиот систем да може да работи растоварен од политички влијанија. Сега, почитувани граѓани, тие се на ред да превземат комплетна одговорност. Не успеа намерата на ВМРО-ДПМНЕ да ја загрози правдата и европската иднина на нашата држава. СДСМ, согласно стратешките определби за независно судство и демократско владеење, ниту во иднина нема да дозволи опозицијата да си поигрува со Европската Унија и со европската иднина на граѓаните. На сите им е јасно. Ние не застануваме тука. Продолжуваме по патот до Европа. Тие еден чекор назад, ние три чекори напред. Ви благодарам.